И еве не, дедото на целата квантна несватливост, скандалозниот експеримент со двојниот процеп. За да го разбереме овој експеримент, прво треба да видиме како се однесуваат частиците или малите топчиња материја. Ако истреламе мал предмет, например топче, кон подлога, позади на зидот гледаме каде поминале низ процепот и удриле. Ако додадеме втор процеп, очекуваме да видиме втора лента дуплирана од десно. Сега да ги разгледаме брановите. Брановите минуваат низ процепот и се распространуваат оттаму, удирајќи на зидот најсилно во линија со процепот. Светлата линија над задната подлога го покажува интензитетот. Таа е слична со линијата која ја прават топчињата. Но, кога ќе го додадеме вториот процеп, се случува нешто друго. Ако врвот на еден бран се сретне со долниот крај на друг, тие взаемно се неутрализираат. Така, на задниот зид се добива интерферентен модел. Таму каде што се сретнуваат два врва, има најголем интензитет, светлите линии, а каде што се неутрализираат, нема ништо. Така, кога истрелуваме нешта, тоест материја, низ двата процепа, го добиваме ова, две ленти од местата на ударот. Кај брановите добиваме интерферентен модел со многу линии. До тука е добро. А сега да квантуваме. Електронот е ситно, многу ситно парче материја, како минијатурно топче. Да истреламе сноп од електрони низ еден процеп. Се однесуваат исто како топчињата, една линија. Значи, ако ги истреламе тие ситни парчиња низ два процепа, треба да добиеме, како кај топчињата, две ленти. Што? Интерферентен модел. Истрелуваме електрони, мали парчиња материја, а добиваме модел како од бранови, а не како од топчиња. Како? Како можат парчињата материја да создадат интерферентен модел како брановите? Тоа нема смисла. Но физичарите се умни. Тие помислиле, може би тие топчиња се одбиваат едно од друго и го создаваат овој модел. Затоа, одлучуваат да истрелуваат електрони еден по еден. Така нема шанса да интерферираат. Но по еден час се добива истиот интерферентен модел. Заклучокот е неизбежен. Еден електрон тргнува како частица, станува бран од потенцијал, минува низ двата процепа и интерферира со себе си, за да удри во зидот како частица. Математички, тоа е уште почудно. Тој минува низ двата процепа и низ ниту еден, и низ едниот, и низ другиот. Сите тие можности се суперпозиционирани една спрема друга. Физичарите биле сосема поразени од тоа. Затоа, решиле да дзирнат и да видат низ кој точно процеп минува. Тие поставиле уред за мерење до едниот процеп за да видат низ кој минува частицата и го почнале експериментот. Но квантниот свет се покажал многу потаинствен. Кога наблюдувале, електронот се враќал на однесувањето како топче, создавал модел со две ленти, а не интерферентен модел со многу ленти. Самото дејство со мерењето или наблюдувањето, низ кој процеп минува, придонел да минува само низ едниот, а не низ двата. Електронот решавал да се однесува различно, како да знаел дека е гледан. Токму тука, физичарите стапнале за секогаш во чудниот никогашен свет на квантните настани. Што е материјата? Топчиња или бранови? И бранови од што? И што има заедничко со тоа наблюдувачот? Наблюдувачот ја прекинал брановата функција
само со наблюдувањето.